Pozdrav, svite dečki, lak su vas, nije denaska snimame novo video na kanalu. Znači denaska snimame, kao što gledate imame ranec, tako da denaska odime na Negorski banjika i še snimame vlog. Denaska imame v tašnjata imame aparat, znači ki slikuvme slike, pošto naučih malce od malce Lightroom i sakom da sredme nešto mnogo jako, znači jedni prejaki slike da napravime. Така да, од мене Негорски бањи ќе сликме неколку сликички, ќе снимме се отприлика шо как и ќе ви ги представам после видеото сликте да видите шо сум направил и как сум направил. И се надевам оти може да и инстаграм профил ќе отворам, дека ќе ги постирам сликте. Така да, тоа е тоа, уживајте во овој влог. Значи дечки, тргнавме накај Негорски бањи. Значи ја го апарафи кучу и кажах, така да одме полека на Наки. Сега сме моментално на пътот, нели, да не објасна много. Заследејте ме на инстаграм, заследејте ме. Поздравки добиева от тука, ево, воечко, е така. И сега, значи уш малаци ми останаваш, некои си 2-3 минутички, ја го и живко позади камерите. За! Така да полека одме на Наки. И ќе видите, значи едва и чекам да ви покажам какви професионални слики ќе изкараме. И професионални. Им те поздрав от вас. Значи дечки, ете сега дойдахме, как шо гледате, во е старият път. Значи сега тука пешаците одат, горе е пътот, али нямаме оттам, пошто нема тротуар. Сега во е много убаво место и ќе пробвам сега да изкараме на слика. Така да сликта шо ќе... А сликом ќе изпадне от лявата страна на екран. Сега ќе пробвам да направам нещо, чекайте да одам по-наваки. Пошто тука ва зелента гранка ми прече. Много е темна, трябва да го намалиме таквото. Ке направиме така. Значи исто ке оклавиме на 400, а ленс така намалиме на 1 пейс. Не, не, свободно. Јај. Значи можете да видите сликта. Ке видите во едитот. Да, не се гледа тук. Значи ке видите во едитот, аз сепак ке адитирам со Lightroom, ке оклавиште така. Значи искаме предобра сликта, така да можеме да го преберме сега апаратот, кога ќе стигнеме долу на банята, има уже минута две одејна. Там ќе сликме много други слики. И ние ќе сликме исто. Да, и мора. И тоа е тоа. Шо правиме сега? Сега сликме тук, пробуваме нещо. Дека сме? На банята сме. Да, как шо гледате, скоро стимно, но веке. 4 и пол рано е, али се стимнува и за тоа. Тук ќе изпадне сликта, шо сликах, значи прејака буквално. Да. Ке видите. Вечки сега е веке скоро темно. Да. Значи дойдеме тука на въпътчето. Глед сега има две ламби и дърва, нали? Сега ќе пробваме да изкарме на много яка слика. Да, много яка. Айде. Да ви покажем от прилика шо и как. Значи, ей, прияка е сликта, цара. Е, сега възбудим. Долу, ке видите во едито. На връзки видите, а тук така во едито, значи бомба слика, буквално много яка слика. Значи... Ти си бомба. Значи, дечки, мене искрено много ми се допага овој вид на влогови. Значи, така ка излеваме ка сликме нещо, доколко сакате други, знаеш и други влогови, така ка излеваме ка сликме некои работи. Страшни са влогови. Буквално пишете ми в коментар, ние ке имаме, например, на друго место ки сликуваме. Преяко, едноставно. Значи, дечки, дойдавме тука, сега вая топла вода, тие што сте от Гивгилия него си знаят. Значи, тук може свободно, буквално е жешка водата, значи, тук може си измиш нози и все слично, буквално. Водата е буквално жешка, значи, можете да видите как изпараве въздух, мисля, нали, къде ще днево, че... Кликни долу, кликни. Значи, изпараве, че е жешка, но разбирате, буквално жешка вода. Имате и таймлепс, че са едно бързо. Я гледайте буквално, я гледиш как се гледа въздух? Да, се гледа. Това е жешка въздух, значи едно 30 кусур степена. Може не 30 кусур, ама 20 нещо е сека, значи 27-8-9, значи сека е жешка въздух. Пощо тук не ли байни, палюитерни терапии идат и така наки, и така наки. Значи дечки, тук изкараме моментално на едно место, гледах ще свете като ламба под дърво, това изкараме моментално най-мокната слика, ще може да постоя.
И вака покажеме тука, значи сликата, после тоа кога ќе завршиме влогот, значи сите слики наеднаш ќе ви покажеме една по една за да видите отприлика по-обезначно цел екран как изгледа. Така да тоа е тоа за сликањето, може и тука да завршиме влогот, да не одолговлечеме ново. Има още няколко слики, ще не покажахме ли вътре, като снимаем това. Това е това, се изморих във фейки. Ние се гледаме в нарадно видео, не знам кога. И...